Откупната цена на литар кравјо или козјо млеко изнесува 17 денари за литар. Преработувачите млекото го плаќаат на две недели и во тој дел се дисциплинирани и коректни. Се откупуваат целокупните произведени количини во Кочанско во сезоната која трае околу 5 месеци. Денеска на импровизиран откупен пункт затековме комбе со мала цистерна за млеко на фирмата Осогово Милк, која ги собра понудените количини од петмина производители во Белското маало. Млекото ни го откупуваат по 17 денари. Па по 40. Литри? Литри, да. Дали се исплати да се Па не се исплати, ама Скапа е храната? Да, да. Покрај откупната цена од 17 денари за литар, сточарите добиваат и по 2 денари субвенција од државата, со што за литар млеко добиваат вкупно 19 денари. Според нивните пресметки, поради скапата цена и одгледувањето на добитокот, реалната цена би требало да се движи околу 25 денари за литар млеко. Па барем 25 до 30. Ово е ептен малку. 17. Пазарните апсурди во сферата на млекопроизводството најдобро се гледаат во споредните. Со 1 литар продадено млеко, производителите не можат да купат ниту литар и пол обична или газирана флаширана вода. Соочени со неможноста на друг начин да заработат, велат дека иако работат на работ на рентабилноста, сепак некако се живее. Сега за сега ќе произведуваме, па доколку можеме, до толку. Нешто ние имаме, нешто купуваме и така. Во поповолна положба се сточарите кои имаат сопствено земјиште и производство на храна, што е значајно олеснување, бидејќи не се целосно зависни од купувањето на истата.